محمد يا رسول الله، محمد يا حبيب الله، محمد يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله، محمد يا رسول الله، محمد يا حبيب الله، محمد يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله، محمد. أيها المسلم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وقال تعالى: ما أصاب من مصيبة في الأرض أو في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبراها إن ذلك على الله يسير. أما بعد، благодарно сме припожана Аллах джелле джалалуху за сите благодети кои ни ги дал, со кои не почестил да бидеме последен умет на оваа земја, да бидеме следбеници на Куран, да бидеме последни кои ќе дојдат на оваа земја, а први иншаллах кои ќе влезат во дженет. Салават и селам, мир и спас на неговиот пејгамбер Мухамед саллаллаху алейхи ва саллем, кој пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем му донесе на човештвото нур, светлина, и го избави и спаси од темнина во кој владееше тогаш. Со помош на Аллах джелле джалалуху ќе прозбориме неколку работи, совети, препораки како човек да се однесува во време кога ќе го погоди некое искушение, некоја неволја и несреќа. Ако човек ги свати овие совети и пораки на однесување во таква состојба, тогаш многу полесно ќе ги надмине искушенијата и неволјите. А верникот, муслиманот, има потреба. Аллаху Куран вели: «Ва зеккир фа инна зикра тенфау лмуъминин». А ти подсети ги и опомени ги, навистина опоменувањето ќе им користи на верниците. Прва работа што треба секој човек да знае, дека на оваа земја не може ништо да се случи без Аллахова волја и одредба, без Аллахов кадер, одредба и судбина, не може ништо да се случи. И тоа е Аллахова волја. Аллах во Куран Азимушан вели како треба да речат верници: кул лен юсибена илля ма катаба Аллаху лена хуа маулана ва ала Аллахи фалитаваккали лмуъминун. И речи: нас не може ништо да не погоди ништо друго освен она што Аллах ни го пропишал. Лен юсибена, никогаш не може нешто да се случи освен со изинот Аллах джелле джалалуху. Тој е заштитник на верниците. И верниците, ва ала Аллахи фалитаваккали лмуъминун, и верниците на Аллах се подпираат. Ма асаба мин мусиба, нема да го погоди човека несреќа, неволја на дунја, илла би изнилла, освен со изин и дозвола од Аллах джелле джалалуху. Затоа Мухамед саллаллаху таала алейхи ва саллем, у хадис кој го пренесува има Муслим, пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем рекол: катаба Аллаху макадир ал-халк قبل ان يخلق السماوات والارض قبل 50000 سنه. الله جل جلاله ги одредил
Odredbite na stvorenijata. Na site stvorenija. Allah je odredil odredbite. Pred da je sozdade i nebesa i zemlje. Pred da bude sozdadeni nebesa i zemlja, Allah napišal što će se slučiti. Za koliko? 50,000 50,000 godini pred da se sozdada, Allah zapišal sve što će se slučiva do sudnjeg dana. I koja čovjek će shvati 50,000 godini pred da se sozdade nebo i zemlja, deka sve je zapišano kako će se slučiti i što će se slučiti, i to samo Allah go znaje, toga čovjek od kako robna Allah dželle šanuhu, ne mu preostanuva ništa drugo osim da se smiri i da prihvati Allahovata volja i da prihvati Allahovata odredba. Втора работа која треба верлико да свати, дека смртта тоа е пат, тоа е чаша која мора секој да пие, тоа е пат кој мора секој да го изоди, тоа е крајна дестинација на секој од нас. Нема живо створение на оваа земја која живеело вечно или ќе живее вечно. Тоа е крај на дунјалучкиот живот и премин на ахирет. Кога човек ќе свати дека, како што Аллах во Куран не опишува, Аллах во Куран не нарекува иннака меѓу двајна умејитун, ти си смртник и они се смртници. Смртници кои одат на земја, само треба да дојде денот која треба да се преселиме на ахирет. И тога што му простанува на човек? Ништо друго освен да се смири, освен да се припреми за часот кога треба да испушти оваа душа и да ма продаде на Аллах джелле джалалуху. Затоа Аллах вели во Куран азимушан: "Куллу мен алейха фан". Се што е на оваа земја има рок. Се што е на оваа земја ќе исчезне и ќе нестане. وَيَبْقَ وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ. А ќе остане единствено само Господарот Аллах джелле джалалуху. Се се раѓа и умира. И во природа, и растенија, и животни, и инсекти, и од најмил, од најмало па до најголемо створение. Се раѓа и доаѓа време кога тоа мора да исчезне тоа земја. Све е провазно, све е минливо. И све со рок, само Аллах джелле джалалуху е вечен. Трето, човек треба да свати дека ние не сме створени за дунја. Овој дунјалук на кој ние сме, ова е мост. Овој дунјалук е терен, мегдан, каде се купува карта за дженет. Овој дунјалук е место каде треба да има надпревар во добри дела. Е дунја мезрату ле ахирет. Дунја лук е ахиретска нива. Она што сега ќе го посееш и она што сега ќе го направиш, тоа те чекува на судниот ден. Затоа, човекот мора да свати дека дунја луков, вели Аллах во Куран, وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَعُ الْغُرُورِ. И животот на дунја е само кратко уживање, само кратко насладување. Човек нека се врати со ум. Кога бил дете, кога растел, кога се женил, кога женел, мажел, кога остарел, и само да ги затвори очи, ќе види дека сето тоа е само секунда. Сето тоа е само неколку мигови од овој живот. И се е тоа брзо минливо, како во сон. Како во сон, сето тоа да се случува. Второ, треба човек да знае дека не сме човек да се разочара и да губи надеж која ќе му се случи нешто во негов живот. Бидејќи човекот не е мочен да измени ништо. Вели Алија радијаллаху анху. Вели Алија радијаллаху анху. Ин саберте фа иннека меджур. Ако ти бидеш трпелив и го прифатиш она што ти доаѓа, ти ќе бидеш награден. Ва ин джазиате. А ако не бидеш трпелив, се буниш,
ti ne možeš da izmeniš. Otekun ma'zura, međutim to će biti kaznet. I pokri to što te pogodila nesreća, jedno, i plus bunenje, to se dve kazni od Allah dželle dželaluhu. Zato čovjek od, kako preporaka, čovjek od život koji će pogodat nesreće, iskušenja, bolesti, maki, problemi, čovjek od treba da bara pomoć v dve raboti. Koji gi spomnal Allah azza wa jalla u njegovata sveta knjiga. Prvo, istainu bis sabri wa salah. Barajte pomoć u vaši od život preko sabur i preko namaz. Saburot za koji Ali radijallahu anhu veli a sabru indel insan bi menzilete ras. Saburot kaj čovjekot je isto kako glavata za teloto. Saburot vo život na čovjek ima uloga isto kako što ima važnost i uloga i značenje glavata za teloto. Teloto bez glava ne može da opstoji. Tako i čovjekot bez sabur na ovoj život ne može da opstoji. I zato Allah ni naredova istainu, barajte pomoć u vašoj život su sabor. I второ su namaz. U hadis kojeg šejh ibn Hajar Askalani ga ocenil za dobar. Pejgamber alaihi salatu wa salam kana nabiju sallallahu alaihi wa sallam iza hazabahu amrun salla. Pejgamber sallallahu alaihi wa sallam koga će go pogodi maka, problem, iskušenje, gajle, salla, klanjam namaz. Pejgamber alaihi salatu wasalam, koga će go pogodilo maka, iskušenje, problem, klanjam namaz. So namazot se smirival. So spomnuvanje na Allah dželle dželaluhu se smirival. I to je na vistina potvrdeno, deka namazot, spomnuvanje to na Allah dželle dželaluhu, na čovjeka mu gi olesnuva iskušenjeta i problemite. Drugo što je važno čovjek da shvati. U hadis koji ga prenesu Abu Dawud, šejh Albani ocenuje da je dobar. Inna Allaha, Allah dželle dželaluhu, mu pišuva na čovjek stepen vo džennet. Allah dželle dželaluhu, mu pišuva na čovjek stepen vo džennet. Lem je bluka, a čovjek so njegovi djela. Toj stepen ne može da ga postigne. Колку да работи, колку да дели, колку да помага, што е да прави, тоа не може да го не може да ја постигне таа позиција ке Аллах джелле джелалу. И тогаш Аллах джелле джелалу што прави? Јухат сафијуху, му го зема, вели Аллах джелле джелалу, му го зема сафијуху, најсаканото. Што е најсаканото? Во коментар на овој хадис, вели најсаканото, значи дете, родители, пријатели, оние кои се обкружуваат околу него и му се најсакани во душа. Па му го зема Аллах дželле шану на човек оно што најпоче го сака, фаю сабирху. И после му дава сабар да го поднесе тоа искушение, хатта ја блуха, со цел да постигне таа позиција ке Аллах дželле шану, а тоа е високо место во дженет. Значи, губењето на близките и на саканите, тоа не е несреќа. Тоа во наш дуњалучки поим и наше сваќање кратко. Тоа е губење, меѓутоа во суштина тоа е давање. Бидејќи ти не можеш со намаз, ти не можеш со добри дела да го постигнеш тој степен кој Аллах ти го дал. И Аллах дželле шануху ти пушта болест, ти пушта искушение во тебе, во фамилија, во деца, во близки и ти дава сабор. Што Аллах е кој дава сабор? За да можеш да се носиш со тоа искушение за на крајот да заслужиш таа позиција во дженет. И кога ќе видиш таа позиција во дженет нахред, тогаш ќе сватиш што значи да си имал искушенија. Дури оние кои имале маки проблеми на дунја, кога ќе видат Аллах што им подготвил на во дженет, тие ќе посакале, вели Пејгамбер саллаллаху алейхи ве селлем, тукрит аджсадухум, тие ќе посакале нивните тела да биле сечени со макази, со ножици, да имале толку болести, толку проблеми, толку маки, која ќе видат каква позиција, каква награда ги очекува на ахирет. Затоа, Пејгамбер саллаллаху алейхи ве селлем вели,
ما يصيب المؤمن من بلاء نعمة تقو بوغو دي فرنكو إسكوشنية في نفسه ونقو لشنو أو في ماله إلي ونقو تبقاست أو في فلده إلي ونقو تفاميليا دوري إترن تقو بوصنة إلا رفع الله هذا الله جل جلاله نمو بوستي غرف دا الله جل جلاله نمو بو بوستي نقو ويوت غرف إيغو فوزدي نكا الله جل جلاله حتى دوري چه اودي بوا زميا без да има гревови на себе. Затоа, искушенијата кои доаѓаат, мораме да ги сватиме како дар од Аллах Джелле Джелелху и со кој Аллах Джелле Джелелху сака да не очисти. Потоа човекот кој ќе свати што Аллах Джелле Джелелху му дава ако се помири со она што му доаѓа од несакано за неговата душа. Обешери сабирин и израдувај ги трпеливите. Оние кои ќе ги погоди несреќа, ќе речат, ние сме Аллахови и ќе Аллах се враќаме. Тие луѓе кои ќе се помират со искушенијето, што ги очекува? Вели еден од поранешни генерации, вика, Аллах ќе му даде три работи, кои секоја работа е повредна од целиот дињавок. Курански ајд. Оној кој ќе го поднесе, со мирно срце, со спокој, со задоволство на Аллахова волја и одредба. Задоволен со она што Аллах го одредил. Бешир. Бешир на арабски значи бушра, мужде. Донеси му мужде. Кога на човек му се раѓа дете, викаме мужде. Кога човек му се случва нешто добро и тој му носи нужде на фамилија. Радосна вест. Што е таа радосна вест? Која ги очекува оние кои се трпеливи во искушенија, во малки проблеми. Улаика алейхим салаватум мин раббихим. Прво, тие ќе го постигнат благословот од Аллах. Салават, значи молба и благослов од Аллах джелле джелалуху. Алейхим салават. Намаз го викаме сала. Во множина салават. Што е салават? Молење на Аллах. Е кога човек го погоди искушение и мака и се стрпи, Аллах добива од Аллах благослов врз негов живот и здравие. А тоа значи што? Штом Аллах е благословен од тебе и задоволен од тебе, тогаш Аллах джеле джелалху ти пушта милост, рахмет, ти ги покрива твои гревови и твои срамоти и ги подига твои степени. Улаика алейхим салавату мин раббихим ва рахме. И тие ќе постигнат милост од Аллах. Милост од Аллах. Што значи милост од Аллах джелле джелалуху? Милост од Аллах джелле джелалуху значи прво Аллах джелле шанти отрне перде од очи. Перде од очи. Какво перде? Ова дунјалучко перде кое го има секој човек. Перде. Кој човек Аллах джелле джелалуху кој ќе му отрне на човека перде од очи, тој на вистина доброто му гледа добро, а злото зло. Тогаш на вистина сваќа која е неговата целот ова дунја. Ако човек не му пушти Аллах милост, човекот талка на ова дунја, човекот не гледа доброто добро, ниту злото зло, човекот нема милост во негово срце, човекот нема жал спрема створенијата на Аллах джелле джелалу на ова дунја. Рахме. Раббена атина милле дунке рахме. Аллах дај ни од кај тебе милост врз нас. Кога Аллах ќе пушти милост во еден народ, тој народ ќе се најде заеднички јазик. Кога Аллах ќе пушти рахмет во една фамилија, таа ќе најде спокој и слога. Кога Аллах ќе пушти рахмет, тогаш се решаваат сите проблеми и искушенија. И на крај, улаика хумул мухтадун, и тие ќе видат на вистина на Аллаховиот патоказ, упатени. Кои? Кои ги прифатат Аллаховите одредби со задоволство. Овие благодети ги имаат оние кои се помират со она што Аллах джелле джелалуху го одредил. Инна лилахи ва инна илейхи раджиун. Улаика алейхим салавату ми раббихим ва рахма ва улаика хумул мухтадун. Го молиме Аллах джелле джелалуху да ни даде сабур, да се носиме во најтешките искушенија и најголемите болки, болести и маки во нашиот живот. Ва салалу Аллах седна Мухаммеду ала алейхи ва сахби ажмаин. بك خير